Голготата на 111 кандидати за обуката за испит за директор на основно и средно училище, ученички дом и отворен граѓански универзитет за доживотно учење започнува уште некаде октомври 2021 година, кога извршивме уплата и пријава за обуката за директор во Државниот испитен центар. Според член 8 од Законот за обука и испит на директори, реализацијата на обуката започнува по формирање на група од 10 кандидати. Но за жал, иако овој број беше исполнет за започнување на обуките уште во октомври 21, истите не започнаа се до крајот на мај 2022 година од причини непознати за нас. А при тоа се прекрши одредбата на член 8 од наведениот закон. Започнатите обуки во месец мај траја во текот на целиот летен период и успешно беа завршени во месец септември од страна на сите кандидати. Со право на полагање на испит се стекнува кандидат кој успешно ја завршил обуката и има положено психолошки тест и тест за интегритет за директор. Испитот за директори се состои од три дела. Практична проверка на компјутерските вештини, проверка на способноста за примена на теоретските знаења и презентација и одбрана на завршен семинарски труд.